Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме кускус, салата со печен зеленчук и биено сирење. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба половина тиквичка, еден модар патлиџан, една гранка чери домати, една рака чешниња лук, еден бел кромид, 300 грама биено сирење, 500 грама кускус, сол и бибер, маслиново масло и вода. За подготовка на овој рецепт користиме Делимано ростер и сет 2 сада за матење. Време е за сечкање. Исечкајте ги зеленчукот и сирењето на големи парчиња. Ставете ги во ростер тавата со маслиново масло и зачини и печете ги 25 минути на 160 степени или пак додека сирењето да добие златна боја. Ставете го кускусот во длабок сад, зачинете го, додадете маслиново масло и полијте со зовриена вода. Смесата покријте ја со крпа и оставете ја така 5 минути. Со вилушка раздробете го кускусот на зрна. Измешајте го кускусот со печениот зеленчук и сирењето. Најгоре додадете ги печените главици лук и чери доматите. Тврдото сирење е одлично за печење, бидејќи така се засилува неговиот вкус и ја прави салатата посолена. На крај, кога ќе мешате, не заборавајте да ги прелиете и соковите кои ги испуштиле зеленчукот и сирењето на дното од тавата. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во куината. Затоа, доколку ти се допаѓа овој рецепт, биди вистински пријател и сподели.